Скопје има потреба од многу нови градби. Градоначалникот Орце Ѓорѓиевски го чекаат и неколку градби кои се одамна започнати, ама немаат завршница. Скопјани издвојуваат пет проекти на кои треба засилено да се работи во 2026 година. Да се стави во функција мостот во аеродром на булеварот Асном, кој треба да ја поврзе општината со Газибаба. Таму треба да се направат пристапните улици. Градежни машини треба да поработат и кај неискористениот мост во општина Карпош, кој треба Злокуќани, Бардовци и индустриската зона да ги поврзе со Илинденска. Градежни работници мора да се ангажираат околу универзалната сала. Ингеренциите се и кај Министерството за култура, но салата го чека и градоначалникот да ги забрза работите, оти предолго стои руината. Подземната сообраќајница под комплексот Лимак во годината која доаѓа треба да е приоритет за работење. Најавените ролер костери, адреналинската машина за летање и другите реквизити, време е во годинава што следи да се постават во новиот Луна парк. Новиот градоначалник за дел од овие проекти веќе најави или почна со активности, па скопјани се пооптимисти дека и ќе ги реализира, за разлика на неговите претходници.